Влегувањето на Макстил во ова стратешко партнерство со СОС Детско село значи надградување на нашата општествено одговорна улога која што имаме и нашето влијание на создавање на позитивни промени во општеството во кое што ние дејствуваме. Да се биде покровител на една куќа на СОС Детско село, значи за прифаќање на сите нивни вредности, сите вредности кои што ги поддржуваат СОС Детско село, а тоа значи топол дом и згрижено дете, згрижено секое дете. Макстил, ние како компанија заедно со нашите вработени, целосно ја прифаќаме одговорноста да бидеме заштитник и пријател на ова семејство и со тоа да ги пренесеме најважните семејни вредности, заедништво, грижа и создавање на топол дом за децата кои што живеат во кумската куќа. Со ова партнерство со СОС Детско село, Макстил ги поттикнува и ги промовира истите релации, партнерски релации, згрижувачки релации, релации во кои што ќе се грижиме едни за други, помеѓу вработените и помеѓу партнерите со кои што соработува Макстил. Среќни сме и задоволни што го прошируваме нашето СОС семејство со уште еден пријател, компанијата Макстил, една од најуспешните компании во нашата држава, и се надеваме дека ова пријателство ќе прерасне во едно стратешко партнерство и континуирана соработка, бидејќи и ние сме една од најуспешните организации за грижа на деца, ако не и најуспешна. Оваа наша соработка иницијална, која што се реализира преку така наречена поддршка кумство на едно СОС згрижувачко семејство, во рамките на кој што се згрижени пет деца без родители и родителска грижа, која што ќе обезбеди всушност финансиска поддршка за континуирана грижа, за безбедна и сигурна средина за овие деца, да имаат среќно детство и да имаат правилен раст и развој. Минатата година СОС Детско село поддржа над 700 деца и млади родители, кои што имаа потреба од нашата поддршка. Нашата континуирана работа и поддршка на овие ранливи категории бара поддршка од голем број на партнери и чинители од заедницата и секако дека тука многу е важен и бизнис секторот, односно компании кои што ја препознаваат важноста на нашата работа и кои што всушност можеби го препознаваат и ова поле во рамките на својата стратегија за општествена одговорност, како што еве денес тоа и Макстил. Нашата мисија бара голема посветеност, издржливост, одржливост, посебно во однос на услугите кон децата за кои што сме преземале одговорност, па така и во овој дел се препознаваме една поврзаност со мотото на Макстил, силен, одржлив и издржлив. И ваквите пријателства, можам да кажам дека ни даваа дополнителна сила, мотивација да продолжиме понатаму напред, да менуваме животи и заедно да градиме посилни заедници, нови можности и да помогнеме на што повеќе деца без родители и родителска грижа да добијат топол дом и среќно детство.